मसरे E, šo je? Ne znam. Kako bi ne znaš, ja proveri da li fali? Pa probam Berglof, ama neke. A vide što je? Vidio sam, ne znam. I kako me be? Kaj ke vidite me ova, se sve se ova... Dobi vozila se, evo. A ne to, ja te zemam tebe, Bože, gradsko dete, mislim neka ke da učiš, ali... Evo go, tuk, daj mi 3 dajeska. 30-ка да хайде, тете ти е таво, што си се зеда? Ето тука, кај дуру цанглата, то е оваквото боје и то. Ето така. Е, о, па овде и улјето му попуштило малце, ништо, то се прави. Е, тоа ти е, у школа ништо не ме учат денеска, знаеш како ти е? И гледа Малиов мој ги учат по историја дека на 6 април го бомбардирале Белград. То, абе денеска ако не фатиш нешто, треба да пиеш, Мали, да пиеш то со очи, да гледаш вака и да пиеш. Ништо, дешо, дај три, дај друг некој, побал дај тамо. 10 ќе дај да фатам овде. Ете, видиш и ова што е тука. Со сите дишени денеска, ова новите возила, знаеш како ги прават? Све треба да, што си се декао, некој педер ќе ме фати као мушкарац ова. Ете ти, ги учат по историја, гледа Малиот таво со жена ми дома вежбат математика. Ништо, школство ни отиде, порано како беше, нијако ќе... Ете, ништо, ќе те држи ова. Тај ќе треба да влезам под ова, под... Од оздола, Мали, слушаш. Е, Мали, ти мислиш тоа, така е ова. Сите сме се родени учени, а бе има да се работи тука. Дај да видам од овде дека поле бие. Слушаш. Мали, дај ми чекарчето балце. Да. Види ова како се запеко. Дај големиот чекат ви го дај, молите. Ето ви, овие како ги прават сега. И тоа е јапанско ќе ти направи возило. Е, така, добро, ова. Дај ми 7 дајска. Ете така, ебе ви видиш како се работи, а не ти мислиш дека ке идете на вечер у кафичи тамо и пиете алкохол и изгледа и се гледа и со женски. Дай цвик тагла тамо, прати то. Се гледате со женски тамо и са баја сакаш да научиш за не. Е, нема тој, о мој дечки. Боже, од град деца тука сакате да научите нешто, ама... Сака мукотрпна работа, тоа, добро. Дај тоа стегата сеја тамо, дај и штрфци герчето едно. Додај балку. Ете така, дај така штрфци. Да стегнем ово, му се забастило и свекици. И од улјето, знаеш како ти е? От ја што е сеја све вискозно, високо квалитетно улје, знаеш? Така ги прави. Ето, уште малце да стегнам, дај само уште тој ключот да го затекнем ова. Видиш, за час послали, треба да знаеш. Еби га, не, мислиш ти тоа, е така, као некој... Е, овде. Ете го бе, Мики. А иди и пробај да запалиш. Иди, ајде. Ете, да така видиш. Тоа ти викам ја, Мали, тоа ти викам. Учи ме, Мали, иначе цел живот ке додаш ключеви. Ехе, ова.